Mr. Kutzer, you met with Nevzat Bejta, is that correct, sir? Albanian politician. Are you aware that he has built Nazi statues in Macedonia, sir? Hast du mit? Okay. Ja. Господин Бейта, како си? Едно прашање, дали ќе ги тргнеш спомениците на Xhem Hasa и на Акиф Кроси Речани? Ја не сум градоначалник. Знам, само ти ги изграде, нели? Не сум градоначалник, има друг град. Не, само ти ги изграде тие споменици, нели? Кога не сум ја градоначалник? Не, не те прашам, само ти ги изграде тие споменици. 2006 година, Xhem Hasa. Не сум градоначалник. Знам дека не си, само тогаш го изграде споменико, не? Фала многу. Може да го прашате градоначалникот. Добро, само ти ги изграде тие споменици. Може да го прашате градоначалникот. Xhem Hasa и Акиф Кроси Речани. Акиф Речани, да. Да, да. Тие се споменици. Ти ги изграде. Молим? Ти ги крена колко беше градоначалник. Нормално. Тие имат дајна допринос за своето обштество. Хвала многу. Okay, I'd appreciate. Mr. Hahn, sir, do you wish to comment about Albanian extremism in Macedonia, Albanian Nazi statues, sir? You don't want to comment, sir? Thank you, sir. Mr. Shbogar, sir, do you wish to comment about Albanian Nazi statues in Macedonia, sir? You don't want to comment, sir? Thank you, sir.